Благодарам, претседателе. Предлог на закон за изменување на Законот за високо образование опфаќа измена само на еден член од Законот за високо образование, и тоа член 42, став 3, кој се менува и гласи: „Мандатот на членовите на Националниот совет е 4 години, со право на уште еден последователен избор.“ Само кратко, Националниот совет за високо образование и научно-истражувачка дејност го формиравме во претходниот мандат на 10 јуни 2021 година и на 12 члена од моменталниот состав на 10 јуни 2025 година им истекува мандатот од 4 години. Со оглед дека согласно член 43 од Законот за високо образование, надлежностите на Националниот совет за високо образование и научно-истражувачка дејност се обезбедување, оценување, развој и унапредување на квалитетот на високото образование, предлагаме ваква промена на член 42, став 3, значи мандатот да може уште еднаш да се продолжи на тековните членови. Благодарам.